Градоначалников, вие во претходните излагања напоменавте дека не треба да има пролонгирање на процесите на состојбите, да има експедитивност по ова прашање во постапките и така натаму. Меѓутоа сега гледаме дека вие всушност со неприфаќање на овој амандман баш ги продолжувате тие процеси, ги одолговлекувате, што значи дека сте контрадикторен во излагањата. Со овој амандман, значи, ние предлагаме да се изгради еден еднаков пристап со сите општини, бидејќи градот Скопје опфаќа 10 општини, а не само општина Центар. Во градот Скопје, според податоците на ДЗС, во периодот од 2019 до 2023 година, општините на територија на Скопје пријавиле, кој знае уште колку ги има, вкупно 740 бесправно изградени објекти. Јас не мислам дека треба да ги нудиме долгите процедури како алиби и како изговори, особено некога станува збор за безбедноста и животот на луѓето, а па натаму нели за јавните земјишта, односно нивното окупирање на некој начин. Се надевам дека тука приоритет ќе имаат оние градби кои што представуваат најголем и директен ризик по животот и безбедноста на граѓаните, а не да биде сконцентрирано, односно да се рушат објекти само доколку не сте се договориле убаво и соодветно со инвеститорите на тие дивоградби, односно не ви поминал како што требало да шви решат. За жал, предпоставувавме дека како изговор ќе ја понудите процедурата за тоа дека општините треба да достават иницијативи, иако тоа не е случај, бидејќи пред малку усвоивме одлука со која што градот Скопје е иницијатор на меѓуопштинска соработка со останатите општини, не по иницијатива на општините. И предпоставивме дека сега процедурите ќе ги понудите како алиби, па затоа денеска советниците од левица, онаму каде што низ општините имаме, во градот Скопје имаме советници, веќе поднесоа иницијативи за меѓуопштинска соработка во врска со рушење на објектите. Јас ве замолувам, како се уште председател на ЗИЛ, си претпоставувам дека се комуницирате со градоначалниците на градот Скопје, да обезбедите услови да оваа иницијатива без пролонгирање, без желба за реваншизам и одбивно само затоа што доаѓа од левица, да се стави веднаш на дневен ред, кога и да имаат наредна седница, треба да дојде сега за буџетот, таа да се најде на дневен ред и до нас, заедно со буџетот или најдоцна до јануари, да изгласаме одлуки, вакви меѓуопштински соработки со сите скопски општини, вклучувајќи го и ЧАИР. Благодарам.